Без Тибо 6, добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите денеска. Владеачкиот социјалдемократски сојуз го одржа 25-тиот конгрес, воопшто прв преку дигитална технологија. Усвоени се извештајот за победата на парламентарните избори и статутарните измени за ребрендирање на партијата. ВМРО-ДПМН е повторно го повика Заев да кажал што им ветел на бугарите. Повели Заев, излези и кажи го твојот став за Гоце Делчев и за македонскиот јазик. Заев до ВМРО-ДПМН да ја напушти деструктивната матрица. Тие се уште се заробени во собствената лага, во собствената манипулација, живеат во омраза и злоба. Погребан председателот на Сојузот на ромите Амди Байрам и покрај препораките од здравствените власти, семејството организира масовен погреб. Не смееме да дозволиме мерките да предизвикаат поголема штета од проблемот заради кој што се презема. Да ги почитуваме тие пусти мерки за лична заштита, да покажеме малку дисциплина. Епидемиологот Даниловски во разговор за Канал 5. Над 100 килограми дрога марихуана денеска заплени полицијата кај градските гробишта во Охрид, дознава Канал 5. Уапсен е државјанин на Турција кој сакал да ја транспортира дрогата со возило Citroen. Од МВР потврдуваат дека заплемиле голема количина дрога, но детали најавуваат за утре по завршување на мерењето на дрогата. Последниве два месеца сведоци сме на постојано апсење дилери и заплени на дрога од полицијата, која очигледно тргна во сериозна пресметка со наркодилерите. Социјалдемократскиот сојуз го одржа 25-тиот конгрес, воопшто прв конгрес реализиран преку можностите на дигиталната технологија. Усвоен е извештајот за победата на парламентарните избори и се донесени измени во статутот со кој се ребрендира партијата. Црвената боја станува заштитен знак како авангарден симбол на 21-виот век, на отвореност и демократичност и победа. Андријана Лазова за конгресните одлуки на СДСМ. Наместо највисоките тела, социјалдемократите ке бираат председател на партијата преку непосредни избори. Оваа одлука денеска ја усвои Конгресот на СДСМ, во пракса ке се спроведе првата половина од 2021 година, кога истекува мандатот на Зоран Заев. Тој рече дека ке може да се кандидира секој кој членувал во Централниот или Извршниот комитет на партијата, најмалку една година, а придобивката вели е демократизација во внатрешната политика на СДСМ. Новост е и ограничувањето од двајца до најмногу четворица подпредседатели. Од 91 година од постоењето на СДСМ, барем еднаш, може да биде кандидат. Тоа е огромна маса на граѓани. Ке можат буквално членови од општините, од руралните, градските општини, широм државата да бидат кандидати. СДСМ најави и ребрендирање, ја менуваат и бојата на партијата. Наместо сина како досега, ке ја користат црвената боја како што рече Заев, символ на авангардност и енергија. Нашата плава досегашна боја, звездата, ружата, тупаницата, се нашата гордост. Тие се показот за гордоста кон нашето минато, за се што Социјалдемократскиот сојуз државотворно има воспоставено во државата. Истовремено даваме нова енергија преку црвената боја, која што представува модерност, која што представува современије, која што представува на некој начин европеизација дополнителна на партијата. Таа е истата боја на нашето македонско знаме, таа е бојата на слободата, таа е бојата на еднаквоста, таа е бојата на солидарноста. Конгресот на СДСМ денеска почна со обраќање на партискиот лидер за прв пат по дигитален пат, поради состојбата со коронавирусот. Во одлуките кои се усвоени, се и етички кодекс, родова еднаквост, основање на форум на пензионери, право на глас на председателите на форумот на жени и форумот на млади, во преамбулата на партискиот статут. Покрај слободата, еднаквоста и солидарноста е додаден и терминот правда, зашто Заев вели дека е нивна трајна посветеност. И денеска не запреа нападите меѓу власта и опозицијата. Заемно си го упатија повикот да ја напуштат деструктивната матрица. На секојдневните повици од ВМРО-ДПМН, Заев да се изјаснел за Делчев и македонскиот јазик,
Заев ги повика да се реформираат и да го помогнат развојот на државата. Александар Видиновски. Додека бугарскиот министер за одбрана Каракачанов се обидува преку шеги да ја релативизира својот изјава за испраќање војска во Македонија, од опозицијската ВМРО ДПМН втор ден поред барат премиерот Заев јасно да го кажал својот став за македонскиот јазик и ликот и делото на Гоце Делчев. Од партијата се убедени дека Заев нешто им ветил на властите во Софија, па сега било време да објави што точно им ветил. Повели Заев, излези и кажи го твојот став за Гоце Делчев и за македонскиот јазик. Македонија не е пазар, а македонското културно и историско наследство и јазик не се фирмите на Заеви, па да се распродаваат по собствена волја на Зоран Заев. А токму Заево во ведното обраќање на 25-тиот конгрес на СДСМ кој се одржува дигитално, ја повика опозицијата конечно да се реформира и да помогне во развојот на земјата. Тие се уште се заробени во собствената лага, во собствената манипулација, живеат во омраза и злоба. Заглавени во минатото, во обид да го одбранат криминалот на режимот, без чувство на реалност, без грам одговорност кон собствениот народ. И покрај најавите за можна блокада од Бугарија за почетокот на преговорите, Заев е оптимист дека тоа нема да се случи. Тој на конгресот објави дека партијата на европските социјалисти до Советот не ја поднела барање да биде усвоена преговарачката рамка со Македонија до 10 ноември, а првата меѓувладена конференција да се одржи до крајот на годинава под германско претседателство. Нова затегнатост во француско-турските односи. Франција го повлече својот амбасадор од Турција. Ердоган денеска повтори дека Макрон треба да си го провери менталното здравје. На градските гробишта Бутел во делот за муслимански верници се одржа церемонијалот на погребување на посмртните останки на председателот на Сојузот на ромите и повеќекратен пратеник Амди Байрам. Од потесното семејство на Байрам не се согласија да нема масовен погреб, но апелираа преку социјалните мрежи да се почитуваат препораките и дека нема да остават можност овој тажен ден за семејството и ромскиот народ да биде оцрнет. Денеска за општина Шуто-Ризари е ден на жалост. Михаела Димовска со информации за овој настан. Семејството на поранешниот пратеник Амди Байрам и покрај препораките организира масовен погреб за својот сопруг, родител и дедо. Предходно синот на Байрам Габриел на социјалните мрежи апелираше до присутните за придржување до мерките за COVID-19, да носат маски и да држат дистанца. Со почитувањето на овие препораки ќе покажеме почит кон нашиот великан и татко и нема да оставиме можност овој тажен ден за семејството и ромската нација да биде оцрнет. Напиша тој на Фейсбук, поворката до вечното почивалиште трне од семејната куќа на Байрам во Бутел. Од управата на градските гробишта Бутел ја демантираа веста дека поранешниот пратеник ќе биде погребан во алејата на великаните, туку во делот на гробиштата наменет за исламски верници. Амди Байрам почина вчера во приватна клиника во Скопје. Попладнето беше соопштено дека посмртниот тест на Байрам покажал дека тој бил заразен со COVID-19. Неговиот син Габриел во меѓувреме за Фокус изјавил дека неговиот татко пред 3 дена направил тест и истиот бил негативен, а од болницата им рекле дека Байрам починал од мозочен удар, а не од коронавирус. Долгогодишниот политичар пред една недела беше на свадбата на неговата внука која се одржа во Турција, а на која присуствуваа 600 гости. Директорот на Центарот за јавно здравје Скопје, доктор Александар Стојанов, препорачува сите луѓе што од Македонија отпатувале на свадбата да бидат изолирани дома, додека екипите од Центарот за јавно здравје да постигнат да ги анкетираат и да ги најдат оние што се со висок ризик да бидат заразени со COVID-19. Центарот за јавно здравје во Скопје направи напор да спроведе епидемиолошка анкета на контактите во изминативе денови, но дел од членовите на семејството Байрам не сака да соработуваат. Вели за Канал 5 директорот Стојанов, во Шуто-Ризари денеска е ден на жалост, а Советот на Обштината одржа комеморативна седница по повод ненадејната смрт на поранешниот пратеник и лидер на Сојузот на Роми. Затоа колку се граѓаните недисциплинирани околу почитувањето на мерката за носење заштитна маска, говори и последниот биланс. Имено последното денонокие биле санкционирани 846 граѓани за отсуство на заштита на лицето.
Сопштувајќи го овој податок, од Министерството за внатрешни работи апелираат да се почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел справување со пандемијата од коронавирусот. Карантин во трајање од 2 до 3 недели би го спречил есенскиот бран на коронавирусот, но би довел до социјална и економска катастрофа, вели епидемиологот доктор Драган Даниловски. Клучот за спас е во почитувањето на мерките што мора да бидат дозирани, за да не се создадат други проблеми, додава Даниловски во разговорот со Сања Трајковска-Ставров. Како може да го спречиме есенскиот бран и кој е вашиот став по однос на воведување на полициски час? Најпрво кратко. Многу лесно може да се спречи со 2 до 3 недели строг карантин по углед на западните земји. Меѓутоа, таков потек за нас би значил економска и социјална катастрофа, ќе се случи во некое второ време невработеност, па и глад, да не бидам патетичен, проблеми со менталното здравје, ќе се соочиме со епидемија од друг вид. И пак ќе повторам, како и во некои други медиуми, не смееме да дозволиме мерките да предизвикаат поголема штета од проблемот заради кој што се преземаат. И затоа мора да бидат дозирани. Заедно, оние кои што сега владата ги носи, но и оние кои што се чекаат да бидат усвоени на парламент, сите тие содржат, да кажам, дозирани рестрикции, онолку колку што можеме во моментов да си дозволиме. Ова мора да се разбере. Значи, не некој дека не може карантин тежок да воспостави, туку работава е дека мора да се балансира меѓу она што значи живот, нормален тек на животот и она што значи во моментов проблем. Се разбира, ако се покаже дека тие мерки се недоволни, ке треба да се воведат и построги мерки за жал. И за да не дојдеме до таа фаза, која може, пак да повторам, скапо да не чини, сите мораме да направиме напор да ги почитуваме тие пусти мерки за лична заштита, да покажеме малку дисциплина. И знам дека не е лесно, особено ги разбирам младите. Ама тоа е единствениот пат и само треба малку да се воздржиме, за да успееме. И убеден сум дека ќе можеме да го сториме тоа. Во моментот, како што споминавме, бројките се алармантни. Може ли, иако е неблагодарно да се предвидува, да направиме една предпоставка колку долго би можел здравствениот систем наш да го издржи овој терет? Па, според податоците, просечниот број на хоспитализации дневно се околу 19-20. Ако се продолжи со таа динамика, малку математика, за 30 дена ќе имаме дополнителни 580 до 600 нови хоспитализирани. Ако тоа се додаде на постојните негде околу 600, ќе дојдеме до некоја бројка од 1200. Се разбира, во меѓувреме ќе има и некои што се отпуштени од болница, некои ќе починат за жал. Меѓутоа, тој број е да го сведеме на 900 до 1000 за месец дена. Мислам дека за месец дена, 1000 хоспитализирани можеме да издржиме, но што ќе биде после? Има ли, затоа што има уште многу ладни денови пред нас? И, конечно, се прашувам, дали здравствените работници ќе можат да издржат таков напор? Пандемијата со COVID-19 иницира, речиси, сите области да го преорганизираат своето работење. Председателот на Собранието Талат Џафери во интервју за Радио Слободна Европа нагласува дека мора да се најдат алтернативни решенија за работата на законодавниот дом во алтернативни услови и затоа се потребни резервни правила. Сега се најдовме среде пандемија. Што се вика народот, не дал Господ. Пожар. Каде ќе работи собранието ако не е санкционирано? А со уставот е тесно дефинирано, санкционирано дека собранието работи во собраниската зграда, во салата таа и таа. И што се, ќе останеме заробеници на тоа? Затоа сега кога се најдовме во оваа ситуација, е неопходно да размислиме да имаме резервни правила како и на кој начин би ја извршиле нашата функција и во такви услови. А не тоа да биде замена за редовната работа. Но во секој случај, пратениците, субјектите, политичките партии имат за право да имат пристап онако како што пристапиле кон ова идеја. Јас обстојувам на фактот дека ако не сега,
во идно време ќе мора да имаме алтернативни решенија за алтернативна работа во алтернативни услови. А за потребата од нови начини на функционирање на правосудството, иницирани од пандемијата со COVID-19, на Европскиот ден на правдата во видеообраќање говореше министерот за правда, Бојан Маричич. За време на вонредната состојба, во судството имаше примери кои потврдија дека може да се функционира и онлайн, што е добар показател дека доколку таква потреба има повторно и во иднинава може да се воведе како пракса. Сакам да упатам порака до вас, граѓаните, дека пандемијата ги засега и човековите права и дека како никогаш досега треба да покажеме единство, одговорност и грижа за здравствениот персонал. Тој здравствен персонал дава огромни жртви, грижејќи се за нашето и здравјето на најблиските. Единствено и само со почитување на мерките и преку верба во научните факти, можеме да спречиме нови рестриктивни мерки и побрзо да се избориме со оваа пандемија. Ви благодарам. Од ВМРО-ДПМН е велат, она што го зборувал Маричич на Денот на правдата било пародија и гротеска. Бојан Маричич веројатно не знае дека половина од парниците во судството денеска заради немање на системи за аудио снимање немаат аудио записи од парниците и дека се водат записници како во минатиот век. А особено ќе го истакнам делот на кривичните постапки, каде што законот е дециден дека сите страни, учесници во процесот, мора да бидат во исто време на исто место. Ова што го зборува Маричич во својата изјава на денот на Европскиот ден на правдата е пародија и гротеска. Стотина жители од ромска националност по неколку години живот во субстандардни услови се соочија со губење на импровизираните живеалишта и ризикуваат да останат на улица, зашто не го прифаќаат предлогот на Министерството за труд и социјална политика да се сместат во Чичино село. А каде што само иницијативно се сместиле, објектот е ризичен поради проблеми со стројата. Андријана Лазов. Живот во субстандардни услови, беа сместени во бараки во сред депонија, без документи на туѓо земиште. Десетина семејства од ромска националност во пресрет на зимата остана и без тоа што го користеа како дом со своите деца. Местото каде живееа веќе има собственик кој руши во импровизираната населба, па тие самите се сместија во прифатниот центар во Визбегово. Но дозвола за престој немаат ни таму, вела дека во петокот на полнок на врата им дошле социјалните служби, кои им побарале подпис на документи за напуштање на кампот. Ова решение вика подпиши од Црвен крст, утре ќе дојде донација. Како може да лажат тие од социјално? И директорката лаже. И ние подпишавме, ние сме неписмени сите. Неписмени. Подпишавме, сабале станавме, дадовме за писмен да прочита, вика треба да се одите. Денеска дојдоа, вика да дајте лична карта да правиме изјави. Изјави за да видиме кај да ве свестиме сака да не носат у Чичино село. Чичино село за нас не е за ромите. Таму се сите албанци. Ние се плашиме. Тука живеат овие од кампите избеглици, на друга живеат сите. И донесе тука викавте тука живеете, становите ја ги кречи все, беше све скршени вратите, ја ги намести вратите. Само да живееме, да ставам со мои деца главата да ги ставам. А они да ни дојдат вечер у 12 сат, да не вадат, тоа е страмото. А чефтен страмото е тоа. Нека не најде чаре, нека не најде чаре каде да идемо. Не е проблем. А без да не најде, не испаѓам. Чичино село е полоша опција според овие луѓе, но од Министерството за труд и социјална политика вела дека во прифатниот центар не е безбедно за престој, бидејќи била оштетена електричната инсталација и нема услови за сите тие лица. Во одговор на нашите прашања вела дека мора буквално сите да се заминат од таму веднаш. Може да бидат доведени во опасност животите на сите лица што престојуваат таму. Центарот за социјални работи Скопје е должен веднаш по констатираната состојба да ги извести лицата за опасност
опасноста во која се довеле со самото сместување. И од тие причини веднаш им беше доставен писмен документ за тоа. Нагласуваме дека на сите им е понудено згрижување во центарот за дневно и привремено прифаќање на бездомни лица Чичино село, каде што освен што ќе бидат сместени, ќе добиваат и три оброка дневно и средства за хигиена, додаваат од надлежното министерство. Веднаш до објектот каде што сега се сместени овие лица, од пред две години има 15 мали привремени живеалишта за бездомници. Бараките се наполнија уште тогаш кога се сместија стотина лица, кои предходно живееа под отворено небо близу тврдината Кале. Две третини од македонските граѓани, или околу 62%, се греат на дрва, 29% на струја, а само 8% се приклучени на централното парно грејење. Ова го покажа податоците во публикацијата «Потрошувачка на енергенси во домакинствата». Експертите велат дека грејењето со огревни дрва се уште е економски најисплатливо, а со електрична енергија е еколошки најприфатливо. Посочуваат дека најевтино достапно грејење е со огревно дрво, а доколку доволно би се развил гасоводниот систем во земјава и со тоа би се зголемила потрошувачката на природниот газ. Првенствено би имало грејење на газ. Во моментов газот е достапен само за домакинствата во Куманово и Струмица, а во останатите делови од земјава се уште нема соодветна гасоводна мрежа. Тешко е да се оцени колку домакинства се грејат на струја, се наведува во публикацијата. Ако се има се во ова предвид, топлинските пумпи експертите ги карактеризираат како грејење на иднината. Тоа е вентилаторски конвектор или топлинска пумпа што со користење на техничките достигнувања и законите што важат во природата, топлината од надвор со мала потрошувачка на енергија ја покачува на повисоко ниво во внатрешноста. Тука е крајот на вестите. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.